500 години турско ропство, пардон, окупација, пардон, турска, всушност, локална турска самоуправа, успеала народов да го направи таква амеба, која седи под чината и слуша, јаде говна само по дома, односно у сегашно време јаде говна само по Фейсбук. И тогаш, како и сега, само неколкумина најхрабри, значи не сите, не востание, не заедно на јуриш, туку само поединци, мали групички станувале и се бунеле и се бореле, и бидејќи биле малци и лесни за пакување, ги пакуеле по 100 години сургун на Анадолија, а не во Бодрум. Или како сега 20 години сургун во Идризово. Потсетете се на 27 април, со кој во диктаторски стил на сите ни кажаа дека кој ќе писне или, не дај Боже, скубне лажлива министерка, ќе оди 20 лета в затвор за ука на обичната раја. Така народот пола со право, пола од зорци седи дома, не се буни и си чука на тастатура. И најдобро од се што знае да прави е да колне. Леле, мајко, како колнат Македонците, страв да те фати. Јас да ви кажам, нон-стоп носам превртени гаќи, чорапите не ги перам по две недели. И кожинче од сунет во малиот џеп си носам од фармерките. Тамо кај што од Зипо обично носат луѓе. И штом забележам дека некој сомнителен ме ѕвери, му велам: „Кој урочи, куру очи! Ако си женско, цицките да ти паднат!“ Вака да си ги превртиш кога ќе наполниш 50 години, вака да си ги префрлаш преку рамо. А ако си машко, патлакот да не ти стане никогаш, дури ни со грчка виагра, дури ни со африканска слива, дури ни со златен метак, ништо да не може да ти го крене. И така, подчинетиот народ, освен клетви, нема што друго демократско средство и нема друго демократско средство за одбрана, па власта го секса кај стигне и кога стигне. Последниот голем секс, да не речам оргија, е незаконското и неуставно менување на пасоши на квислиншкава влада и квислиншкиот министер. Кога видоа дека народот нешто многу не се буни, а нив им требаат пари за подкуп на избори со некакви џомити економски мерки, фино лепо му го зачукаа до крај. Го наредија како говедо, со се децата, нели, да вади лични карти, пасоши, возачки по некакви си пунктови каде чека по цел ден за свои пари, во држава чие име не сака да и го смисли. Ке речеш: „Глуп народ, јака држава“, ама ова со пасошиве, оваа поговорка прв пат има смисла. Поробен народ од странци и домашни квислинзи, како овца оди на бричење да ја остави волната. Кај дај ќе се наредиме и за месото пред кланица. Дали ќе биде украена или некоја нова кланица, ќе видиме накнадно. И така застанале по 2000 луѓе секој ден на пунктовите на МВР, секој да остави по 40 евра за пасош, за она што ниту го гласал, ниту му требало, ниту го барал. Американска демократија, европски вредности. Е, па добро, сте застанале на дождо на УХМР, на снего на Славчо, на ветеро на Баба Ванѓа, како и на Самоиловите војници, и чекате да ве ослепат, затоа што северна е ослепување на едното око. Со овие квислинзи за некоја година ќе го снема и поимот Македонија, па тогаш ќе бидеме слепи и на двете очи. И еве го, историјата се повторува, ако не ги учиш лекциите од неа. И ако очекуваш од СДС и ДУИ да работат за државата и народот, тие си имаат веќе свои држави. Бугарија, Албанија, оваа очигледно според постапките што ги прават не им треба и затоа гледаат да ја ограбат, урнисаат, обезименат, да ја направат едно големо протекторатско ништо. И каде е шансата тука? Како и во лошите американски филмови, единственото решение е или се изборите. А сега, или ако сега ви го учукале чадорот на едно место и ви го отвориле, ви го смениле името и ве натерале со деца да чекате на минус 10 за да си платите за промена на лични документи кои сте ги ваделе пред неколку месеци, чукнете си ја тоа тиквата и прашајте се: „Момент. Ме бараат од Калето.“ Да. Да, во моментов снимам емисија. Да, ќе ви се јавам после. Ајде, ангелче. Ајде, чао, ангелче. Да, Ангела, после ќе се јавам. Да, да, да. Да, да, порно глумец сум исто така. Да, па може, може, не е проблем да се видиме, може и да се договориме. Аха, добро, добро, не е проблем, пријатно, пријатно. Од калето нешто ме бара. Знаеш, сакаат некои мои услуги, нели, како порно глумец. Кај застанавме? А, да. Значи, чукнете си ја малку тиквата и прашајте се, се додека чекате на тоа ладното за пасоши. И прашајте се, не е битно дали сте Македонец, Албанец, Србин, Ром, дали сте СДС, ДУИ, Левица, БЕСА или не одите да гласате затоа што мислите дека тоа не е ваша грижа. Гледате дека ве дупат во здрав мозок. И кога ќе отидете на гласачкото место, после ова што ни го направија, ако заокружите СДС или ДУИ, должен сум кон Бога и Алах, бидејќи е истиот, да ве проколнам толку многу што со генерации ќе патите. Прва клетва. Ако гласате за СДС и ДУИ, после се ова, брачниот партнер да ви фати швалер од Уганда и тој да се пресели кај вас дома и секое сабајле да ве буди со тоа питонот. И после да им вика „Добро утро“ на комшиите. Ова се однесува и за мажи и за жени. Мислам, децата цел живот да ви играат PlayStation четворка и да ве молат да им купите понов модел, а вие да немате пари ни за PlayStation двојка на старо. Лифтот да ви се заглавува секој ден, по можност со вас внатре, да чекате мајстори минимум толку време колку што чекате за пасоши. Кога ќе се делите со браќата и сестрите за имотот на родителите, секогаш да не се договорите за пола метро од меѓата. Секогаш карајте се за 10 сантими од меѓата. И да се истепате по можност со мотики и копачи на радост на комшиите. Од ноември до април да не ви пали колата секогаш кога ќе излезете најдотерани и највеќе кога се брзате. Со бонус да ви изгаси во Банско во најголемиот снег и виулица. Кога ќе одите во Грција секогаш да ви дадат 10 пати полош апартман од тој на сликите, а во Охрид никогаш да немате топла вода и паркинг. И пица не 550, 5500 денари да плаќате у Охрид. Секогаш кога ќе дојдете на граница да има смена, да е паднат системот, да дува или да биде 40 степени, авионскиот лет секогаш да ви биде одложен и да не можете да го фатите другиот и да окапете на аеродром и бонус да ви го украдат смрдливиот пасош со Северна. Домашното куче да ви фаќа пролив на секои два дена. Дрскајца таква да го вајчат, да не можеш дома три дни да влезиш. И болви да го вајчат. Водовоџијата секогаш да ве заебе, а струјаџијата да ви доцни по три недели. Машината за перење да ви кине каиш на празник, а на секое копање пред зграда да ви се кине оптичкиот кабел. На свадба на најмилото да падне конобарот со свадбената торта, а кумот толку да се начука да почне да ја драпа невестата. И плюс да ви заврне пороен дожд ако ја правите надвор свадбата. А кумот да ја драпа невестата. И надвор ако ја правите, и внатре. Дупло да ја драпа. И горниот комшија да ви биде рокер, долниот селјак. Тој лево оперски пејач, а тој десно кучкар. И да слушаат музика и да прават журки нон-стоп. И да свири Бени и нон-стоп секој ден 24/7. Да немате раат и кога ќе сте раат, кога сте у кафана, секогаш да ве крадат конобарите, да ви скисне гравот, да ви плукнат у салатата, у марулата, најмалку се познава, нели тоа? Кој ќе ви прават сунет, мајсторот да носи диоптер осмица, а БМВ-то да ви трокира по пет дена откако ќе го донесете од Германија. И кога нема да ви биде арно, и ќе ви треба кислород, слободно да подишите од зоке аерото, парите да ви ги преброи на Али машината, на утакмица на малиот да ви дојдат навивачите на груби, пари цел живот да имате само од мекици, здравје од ковид вакцини, транспорт од Дурмо, болници од Брако, правда од Кацарска, бифтеци од Маричич, лубриканти од Влада, свирчиња од Шарените, бело од Павле, марихуана од Зајчев рит, тендери од секретар на влада, евра од Вицето, име од Грците, презиме од Бугарите, храна од Србите, убави желби од Албанците, извоз на оружје и воена сила од Косово и, конечно, памет од Калето. Со искрени клетви до вас, пардон, поздрави, ваш Сашо Тасевски. Јас сум Сашо Тасевски, а ова е Преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отварат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда, освен оној Зеленски. Епа, драги мои пријатели, како што и се сомневав, една госпоѓа Македонка ги разоткри нашите пратеници сите заедно околу притисокот да ги смениме пасошите во одвратната Северна. И зошто сите молчат како путка под кошулја? Еве што пишува госпоѓата Драгана Спасевска и еве ги доказите од Службен весник. Таа вели: Почитувани Македонци, чувствувам огромен револт и тежина за сите неправди кои ни се нанесени нам Македонците. Она што го барав, го дознав. Слободно одете на електронското издание на Службен весник на РМ Македонија и тамо има стари бесплатни изданија. Ќе влезете во годината 2021 во месец јуни и ќе го симнете изданието со број 122. Од 43-та страна натака ќе ги видите и прочитате членовите во кои се усвоени и изгласани измените со кои се носи следново. Патните исправи и возачките дозволи со назив на Република Македонија имаат важност до 12 февруари 2024 година. Како и по дефолт, сите подмолни измени на контроверзни закони оваа лоша власт ги носи во лето. Мене ми беше сомнителен целиот овој молк на сите пратеници од сите политички партии кои имаат пратеници во собранието. Сите имаат одговорност на работното место да читаат закони и предложени измени на законите. Сите имаат задолжение да гласаат измени на законите. Сите, барем во најмала рака, се должни да го известат својот народ за вакви контроверзни измени на закони. Да напоменам, молчат пред својот народ кој ги гласал и ги избрал да бидат таму, да му служат на народот и да ги застапуваат правата на граѓаните. Сите, директно или индиректно, биле учесници во овие измени. Така да, народе мој, ова е донесено во 2021 година. 3 години штама. Нам повеќе не ни требаат глумци и џавкачи од типот на Апасиев, на кој му шлапкате со воскит колку бил храбар, и не само тој, ако почнам да набројувам, до утре ќе пишувам. Добри сцени, ефтини приказни, лаги до срце и коска, зборувам за сите. Собранието го претворија во театар во кој тие глумат, а ние сме публиката која час се смее, час плаче, час си го тинка, ако нема кого да напучи во моментот од нервоза, од бес. И допрва ќе плаче, да ви кажам. За сцени и глума се родени, а за дела се кријат под маса. Колачето го делат сите, ние плачеме и голтаме, зарем бе не ви е јасно дека сме препуштени самите на себе, дека кормилото го држат оние кои сакаат да не потонат ко Титаник? Ние сме срам за сите нас, за себе. Седевме, јадевме, пиевме, спиевме пред тие злодела. Се правевме слепи и глуви, ама да знаете, еден ден кога ќе плачат нашите деца и ќе бараат одговор од нас на прашањето: „Абе, вие, мамо, тато, бабо, дедо, што правевте бе, каде бевте бе тогаш бе?“ Колачето го делат сите, а ние плачеме и голтаме. Е, тогаш ќе онемете пред нив и ќе го проколнувате денот кога безгрижно, нели, легачевте на секое предавство, секоја промена против вашиот интерес додека ви ја распарчуваат татковината. А утре, ајде сите, тепајте се во ред пред МВР. Немој случајно да ви текне да преземете нешто. Продолжете да легачите и да трчате пред избори само за гласови. Продолжете да гледате театар и подгответе се за денот кога ќе треба да дадете отчет пред вашите деца и идните поколенија. И немој да плачете кога ќе си одат одовде децата, зашто нив им оставивме измислена земја. Ничија земја. Земја без идентитет и име. Ние сме соучесници, оти онемевме пред злото и пред сите неправди кои ни ги направија. А Христос некогаш одамна ни рече: „Пред злото не се молчи.“ Маестрално, госпоѓа Спасевска, маестрално. Ама за кого? Мои пациенти. Велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди, Останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. За инат на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. За инат на сите што ме колнеа, а им се врати. За инат на сите што не ми даваа, а поштено им барав. За инат на несудените спонзори. За инат на судиите кои се корумпирани, џандарите кои се неспособни. За инат на глумците кои ќутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот. За инат на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели. За инат на сите и за инат на секого, еве ме пак со третата сезона на Преку Тасевски шоу. Јас не сум пиреј, иако сум чист Македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии, зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Преку Тасевски шоу и за жал не е веќе само шоу, туку е нешто многу, многу посериозно. Почнуваме. Драги мои сопатници, велам сопатници затоа што заедно си патиме. Е па, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете, ова Преку Тасевски шоу да стане нешто многу подолготрајно, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте! Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш. Не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе две сезони, морам да ви признаам, седев со многу говеда, кои што лажеа и ме заебаваа, и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно, не им ни биле чесни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете Преку Тасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на Преку Тасевски шоу.